Утре на спортскиот центар во Чифлик Маало во Струмица започнува меморијалниот турнир во мал фудбал Благој Статов, а на кој учество ќе земаат 20 екипи, кои ќе бидат поделени во четири групи по пет екипи. Генерален покровител на турнирот во чест на фудбалската легенда Благој Статов е Општина Струмица и градоначалникот Костадин Костадинов, а истиот е поддржан од голем број на спонзори. Турнирот ќе го отвори градоначалникот Костадин Костадинов и најдобриот македонски фудбалер Горан Пандев. Утре на првиот натпреварувачки ден на програмата ќе бидат три натпревари. Од 21 часот Вистони ЖП и Елефант ќе отворат вечерта, но и самиот турнир. Еден час подоцна Еуромонтана против НП Транс, а пак од 23 часот Фенербахче против Авелино Бутик. Наградниот фонд на турнирот изнесува 1 милион денари, а 20 екипи ќе се борат да го освојат овогодинешното издание на меморијалниот турнир Благој Статов во Струмица. Спортска мрежа е медиумски покровител на овој спортски настан во Струмица.